Во просторијите на полицијската станица Кочење денеска се одржа последната крводелителска акција за оваа календарска година. Заинтересираноста и хуманоста на полицијските службеници задоволува, изјави Санде Спиров, вработен во полицијската станица Кочење. Ова акција за 2015 година, за текуваната година, е последна. Предходно беа спроведени три акции, така да за 2016 година у плану и програмата ни повторно ќе излеземе со план и програма за спроведување на крводелителски акции. Мислам дека ќе продолжиме понатаму. До сега се имат пријавено 35 души од колегите за дарување, доброволно дарување на крв. До сега за сега има дадено 12 души. Па понатаму мислам дека ќе продолжат до крајот на акцијата, ќе се испуне бројот комплет. Од Институтот за трансфузиона медицина од Скопје, задоволни од соработката која имаат со кочанските полициски службеници, упатија и апел до сите хумани граѓани на Кочани кои имаат можност да даруваат крв. Да, значи имаме одлична соработка со полициска станица Кочани, како и со сите подраченици на Министерството на внатрешни работи. Имаме подпишен меморандум и значи дарителските акции се одвиваат според предвиден годишен план, така да сите акции течат одлично. Имаме одлична соработка, очекуваме и така да продолжиме во наредните години. Значи дарува крв, значи пред се да се помогне на тој што му е навистина потребно. Представува исто така и лична сатисфакција дека ете на некој успееме да помогнеме на некој начин и го нашето здраве и го подобруваме со тоа што се се обновува, ништо, организмот се што ќе загуби некој начин го презира, така да освен оне момент на хуманост и пред се има и собствен бенефит за своето здраве. Од полициската станица Кочани истакнаа дека ќе продолжат организирање на вакви крводелителски акции и наредната 2016 година.